Нов скок на нафтените деривати. Согласно последната одлука на Регулаторната комисија за енергетика, цената на дизелот втора недела по ред оди во нагорна линија. Овој пат се покачува за нови 6,5 денари за литар, а бензините 95-ка и 98-ица ќе скокнат за 7 денари по литар. Од ноќеска на полноќ па се до следниот понеделник, согласно новиот ценовник, дизелот ќе се точи по цена од 92 денари за литар, додека бензините 95-ка по цена од 86,5 денари и 98-ица по цена од 88,5 денари за литар. Во образложението од комисијата велат, врз новата цена влијае и растот на нафтата на светските берзи, но и курсот на доларот, кој во однос на денарот изминативе неколку дена имал континуиран раст. Од регулаторна уште еднаш повторија, цените кои тие ги одредуваат се максимални, па велат компаниите и на големо и на мало можат да ги продаваат горивата по пониски цени од утврдените. Дополнително повикаа компаниите да го испочитуваат договорот меѓу владата и ОКТА. Регулаторната комисија за енергетика им укажува на нафтените компании да ги намалат малопродажните цени за 2 денари по литар, согласно договорениот попуст од страна на владата со главниот добавувач ОКТА, со што ќе овозможат бенефитот од ова намалување директно да го почувствуваат граѓаните. Сепак, овој договор меѓу владата и ОКТА останува само како апел. Според најавите, попустот требаше да важи веднаш по неговото официјализирање в петокот, па се до крајот на месецов, за сите компании кои се снабдуваат од рафинеријата, но за сега нема информации дека некаде се применува. Од ОКТА и денеска за Канал 5 уверуваат дека компаниите од нивна страна добиваат попуст, но не можат, велат, да им наметнат истиот да го применат и за крајните потрошувачи. И со новата одлука на регулаторна, акцизите остануваат фиксни, кај дизелот 15,5 денари за литар, а кај бензините 22 денари за литар. Од владата постојано велат дека ја следат состојбата и доколку се исполни законскиот праг ќе се прогласи кризна состојба и ќе се овозможи нејзино намалување за 2 денари. Дополнително, премиерот Мицкоски спомена можност да се намали и ДДВ-то од 18 на 10 проценти.